Живееле подолго, на пример, порано животниот век не бил 100 години, бил 160 години и се викал круг. И бил 160 години од почеток до крај. И сега биолошката старост на телото според научниците е 160 години. Сега, сегашната тело. Сакаш да ми кажеш дека може секој да живее 160 години ако живее правилно? Па порано векот не бил 100 години, бил 160 години. Значи векот се бележи според тоа колку живееле луѓето. Има една народна песна, се вика, мислам, „Попитајте Бело Маре“ се вика, многу стара песна. Таму пее за еден човек од селото кој што има 150 години, он сака да се жени. Тука кај нас. Наша песна е таа македонска, „Попитала Бело Маре“ се вика песната. И пее за Марко кој што има 150 години, Марко сака да се жени. Тоа е песна, ама таа е песна преживеана од давнешно време, кога било нормално луѓето да имаат 150 години. Марко сака да се жени на 150 На 150 години, тоа пее во песната. Значи, песните се сведоштво за некое време, според мене. И јас им верувам повеќе на песните од било кој човек да ми каже. Па се му е паметно тоа и што живеел 150 години, може повеќе, нормално, ама тоа што сака да се жени, тоа не му треба, тоа му А му текнало на 150 години, добре, да. Па да, сигурно веќе бил женет, па. Да. Тоа му е втор или па трет пат. Да, ама гледаш како го прифаќале луѓето, тоа е било нормално. А ти знаеш како било, се игра манипулација со таа статистика.